Почитувани, гледајќи низ призмата на историјата, најголемите предавства ги има направено Социјалдемократскиот сојуз. Од менување на име, знаме, устав, за денес повторно Социјалдемократскиот сојуз да се спремни за ново предавство на чело со Филипче. Овој пат не било какво предавство, туку најстрашното за македонскиот народ, а тоа е редефинирање на историјата, негирање на јазикот и идентитетот. Сѐ она што сме го учеле и пренесувале од колено на колено, Филипче и СДС се спремни да го променат. Филипче и СДС утре би потпишале дека постоиме од 1945 година. И без разлика на тоа што конечно Европската Унија не гледа како достоинствена држава со напредна економија, која е сериозна во намерите да успее во реформите и да биде пример во регионот, Румен Радев, Венко Филипче и Социјалдемократскиот сојуз повикуваат на уставни измени. За Радев ни е јасно, меѓутоа со што е уценет Филипче за да води таква политика? Наместо да застане во одбрана на македонските интереси, тој ги распродава. Почитувани граѓани, добро е да се потсетиме зошто СДС и Филипче се во опозиција. Затоа што одат по стапките на Зоран Заев. Затоа рејтингот им е колку една шака и ќе бидат декласирани на следните избори. Ви благодарам.